Доцна вечерва започна комплетирањето на документацијата која од Македонија ќе биде адресирана до унгарските власти за екстрадиција на пребеганиот Никола Груевски. Од кабинетот на Орбан потврдија дека е во тек постапка за азил и соопштија дека Груевски не се наоѓа во транзитен центар како и другите бегалци поради безбедносни проценки. Тим од Македонија го започна преводот на пресудите кои ќе бидат испратени на официјална Будимпешта. Унгарската влада му дозволила на Никола Груевски да аплицира за политички азил по направени безбедносни проценки. Кабинетот на долгогодишниот пријател на Груевски во официјално соопштение попладнево потврди дека постапката веќе е во тек. Со оглед на фактот дека тој беше премиер на Македонија 10 години, од безбедносни причини унгарските власти му дозволија на господинот Груевски да го поднесе барањето за азил и да биде сослушан во седиштето на канцеларијата за миграција и азил во Будимпешта, која ќе ја спроведе процедурата во согласност со унгарските и со меѓународните закони. Паралелно, домашното министерство за правда веќе ја почна постапката за комплетирање на сите документи кои треба да ги испратат до Унгарија. Кривичниот суд ангажирал неколку преведувачи за пресудите на Тенг во кои Груевски е осуден на 2 години затвор. Тие треба да бидат испратени на англиски јазик во Унгарија. Од судот за телевизија 24 вела дека се прават напори што побрзо да бидат преведени околу 250 страници од одлуките. Едната од судијката Добрила Кацарска, а втората од апелацискиот суд кој ја потврди казната. Унгарската канцеларија за миграција и азил треба да одговори во следните 2 месеца. Дали Груевски ќе стане политички азилант или ќе биде протеран? Откако поранешниот премиер им побегна на македонските власти, државниот обвинител порачува дека сепак притворот е најефикасната мерка за да се спречи бегството. Помислите во делот на бегството, најсигурна е мерката притвор. Но како што знаете, ние имавме критики во порано дека пак премногу посегнуваме по делот на оваа мерка. Премиерот Зоран Заев ги отфрла обвинувањата дека Груевски имал договор со власта за бегството и го нарече кукавица. Јас само уште еднаш ќе кажам каков кукавица е тој, кој што цело време велеше дека тој за Македонија е спремен да оди во затвор, без разлика што ќе се случи, тој, само да не бидат сите други мета или таргет, е спремен да ја прифати одговорност или слично, дојде моментот на прифаќање на одговорност и избега како кукавица. Груевски е обвинет во уште 4 случаи на СЈО. Од обвинителството на Катица Јанева велат дека не може да му го замрзна имотот, оти нема ништо на негово име, а сметките во банка му биле празни. Унгарските опозицијски партии ја повикаа владата на Унгарија да го уапси и брзо да го екстрадира поранишниот премиер Никола Груевски, кој побара азил во земјата. Унгарската националистичка партија Јобик, како и левичарските партии Диалог и Демократска коалиција, соопштија дека на Груевски треба да му биде одбиено барањето за азил. Портпаролот на Јобик ја оквалификува ситуацијата како невиден скандал, посочувајќи дека Груевски е баран криминалец од земјата, од земја каде нема војна и тој не е гонет врз религиозна или политичка основа. Премиерот Орбан немал средба со Груевски во Будимпешта и информацијата дека Груевски бил во вилата на унгарскиот премиер е патка, соопштија од кабинетот на Орбан. Како Груевски стигнал без пасош во Унгарија, каде се наоѓа? Аналитичари од Будимпешта за телевизија 24 коментираат дека од унгарската влада се е можно и се е очекувано. Постапката за азил за Никола Груевски е во тек. Новие постапки во принцип се доверливи, тврдат унгарските власти, откако вчера Никола Груевски пријави дека е пристигнат во Будимпешта и бара азил. Шефот на унгарската дипломатија Петар Сиарто на пресконференција не одговори и покрај инсистирањето на новинарите како Никола Груевски стигнал во Унгарија без пасош. Предпоставувам дека предметот е во постапка за азил. До тогаш не можам да ви дадам повеќе информации. Немам право ниту овластување да споделам информации за тековна постапка за азил. Лажна вест се информациите дека бегалецот Никола Груевски бил во вилата на премиерот Виктор Орбан. Вака реагира од кабинетот на унгарскиот премиер, демантирајќи ги информациите на унгарските портали дека Орбан имал средба со Груевски во неговиот дом. Премиерот отиде дома вчера, се сретна со лицата Флора и Роза, но не и со човекот кого што го именувавте. Значи, информацијата треба да се класифицира како патка.
И додека унгарските медиуми во шега пишуваат за бегството на Груевски во Будимпешта, владата на Орбан засега не открива како поранешниот македонски премиер без пасош стигнал на нивна територија. Од друга страна, јавноста во Унгарија смета дека приемот на Груевски од страна на Орбан воопшто не е наивна вест и може да го чини унгарскиот премиер многу. I think that it cannot be justified because you know in the past years Orban tried to be with friends with the European community in the with the NATO and with Putin and Russia at the same time. And in the past 2 years, he could manage this more or less, but in my point of view, this is a break point. Well, we don't know where he could be officially, so he couldn't enter the Hungary legally because he has no Macedonian passport. Ова е прв случај на ваква личност, поранешен премиер кој веќе е осуден и против кого се водат многу постапки да влезе во Унгарија и да бара азил. Сепак неговиот статус процедурално гледано не е поразличен од други баратели. I think there is no difference from the legal point of view. There is no difference if someone is Nikola Gruevski or a refugee from Syria or Afghanistan, the legal procedure should be the same. Согласно унгарските закони, Груевски морал најпрво да биде задржан во еден од така наречените транзитни центри за баратели на азил. Доколку влегол во земјата од Србија, тогаш според унгарските закони, морал да биде вратен таму. Груевски избега, но неговите некогашни најблиски соработници завршија во притвор со сознание дека планирале бегство по барање на СЈО. Во раните утрински часови во затворот во Шутка завршија екс-министерот Милена Киевски, поранишниот генерален секретар на владата Кирил Божиновски. За предметите на СЈО не се исклучени и нови притвори. Бегството на екс-премиерот Груевски го вклучи алармот кај институциите. Неговите сопартици и поранешни соработници Милена Киевски и Кирил Божиновски добија 30-дневен притвор. Обвинителката Лиле Стефанова рече дека имале сознание дека и тие планирале да бегаат од државата, но без да прецизира дали ним планот им бил да се засолнат во Будимпешта. Информациите кои ги имаме за сега двајцата притворени, обвинетите Кирил Божиновски и Милена Киевски се дадени на судот и се образложени во мерката. Одредени информации не може да се споделуваат со јавноста бидејќи се оперативни. За предметите на специјалното јавно обвинителство не се исклучени нови притвори. На прашање дали ќе се побара притвори за екс-директорот на УБК Сашо Мијалков во случајот Империја, од специјалното јавно обвинителство одговараат дека никој не е недопирлив во државава. Доколку постои најмал основ на сомневање дека постои опасност од бегство или влијание врз било кој сведок, веднаш ќе биде поднесено барање за справедлива истрага на притвор. Нема недопирливи во оваа држава. Одбраната на обвинетите Јана Киевски и Божиновски пак реагираше дека одредениот притвор е нелогичен бидејќи двајцата се јавувале на сите рочишта, а доколку сакале досега можеле и да избегаат. Да се оди со некакво известување од УБК за наводно негово подготвување без факти, без действија, без аргументи, сметам дека е абсурд и сето ова е освета, а на крајот на краиштата сето ова беше најавено синоќа во изјавата на господинот Оливер Спасовски, што укажува на сепак спрега меѓу власта и судството. Предходно екс-министерот Јана Киевски го осуди бегството на Никола Груевски, бидејќи како што рече тоа ќе им наштети на сите обвинети во случаите на СЈО. Иматичната партија на Груевски не се согласува со неговото заминување. ВМРО ДПМН не се согласува со самото заминување на Никола Груевски. Тоа не е опција, дури и кога сите знаат дека се работи за политички прогон. Така се загрозуваат и другите лица, кои исто така се цел на тој прогон. Разочаран од потегот на Груевски и поранешниот вице-премиер за економски прашања Владимир Пешевски, кој во изјава за телевизија 21 вели дека тоа сериозно ги подрива сите напори за национално помирување.
Да се организира бегство не е едноставна работа, особено во земја од Европската Унија, вели поранишната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Тврди дека нејзините сопартици кои утринава завршија во притвор немале намера да бегаат, исто како и таа што не планира да бега без разлика на судските одлуки. Во интервју за ТВ24 таа се извини на Унија, на кои за време на нејзиното владење им била нанесена неправда. Се чувствувате ли вие изневерени сега од постапката на Груевски со оглед дека вие бевте и негови најблиски соработници? Видете, јас воопшто не гледам на тој начин на целава ситуација и не сметам дека некој треба да биде задоволен, изневерен или да се карактеризираат одредени индивидуални чувства. Меѓутоа, повторно ќе речам нешто што и предходно реков. Сметам дека постапката е несоодветна, со ништо не може да се оправда, без оглед кои биле размислувањата и позадината и мотивите за една ваква постапка. И искрено се надевам, па и апелирам кон институциите на државата, ваквата постапка да не продуцира, односно да не биде причина за одмазнички действија кон лица кои немаат апсолутно никаква конекција со индивидуалната постапка на еден човек на еден направил грешка. Чувствувате ли грижа на совест за некој од случаите кои што сте ги водела? Ке ги споменам тука неколку случаи, како случајот со апсењата кои што беа на патарините, каде што на крајот се испостави дека нема организирано дело таму. Па, не знаете кои случаи ќе ги споменете, меѓутоа дадовте добар пример. Значи, тоа е случај кој... Човечки судбини беа во прашање, спектакуларни апсења правевте пред камерите, пред медиумите. Еве сега ќе ви одговорам. Значи, тоа се случаи на кои професионалците работеле подолго време и начинот на кој тие случаи во финална фаза биле презентирани, ако нели Законот за кривична постапка практично налага обвинителството го има последниот збор и го води случајот, оддавале впечаток дека на вистина она што тогаш било презентирано заслужува еден таков третман или такви чекори. Меѓутоа, кога од одредена временска дистанца ќе се покаже дека било поинако, секако дека жалам ако имамо обесправени луѓе или ако на некого, некој чекор на институциите, без разлика дали јас директно сум учествувала или не сум учествувала, му ја сменил животната судбина. За собранието Груевски ќе има статус на неоправдано одсутен пратеник и затоа платата ќе му биде намалена за 5% во следните 6 месеци. Дури потоа ќе се создадат услови за одземање на пратеничкиот мандат. Од денеска Никола Груевски ќе биде неоправдано одсутен на собраниските седници. Овој заклучок доаѓа откако Груевски самиот кажа дека не е во Македонија, па така неговите сопартици повеќе не може да го оправдуваат. Согласно деловникот, во наредните 6 месеци ќе се евидентира секое негово отсутство, па за 3 последователни седници ќе му се крати по 5% од платата за секој ден од отсутство. Албанските опозициски партии пак бараат одговорност од владата и судот за неговото бегство. Владата и премиерот Зоран Заев да презема одговорност и да дава оставка. Одма да се помине и да се формира експертска влада која за главна цел би имало реформите во судство да одговараат сите судии и сите чинители на правосудниот систем. Дали господинот Груевски побегна во Унгарија, Будимпешта, или му се дозволи да оди во Унгарија, во Будимпешта? Ова е многу значајно прашање за институциите на државата кои потврдија, нажалост, во еден значаен момент. Одговорно тврдам дека функционерите од ДУИ немаат никаква поврзаност со бегството на Никола Груевски. Вели Артан Груби на прашањето дали е точно дека власта стои позади азилот на екс-премиерот во Унгарија. Сметаме дека сите тие што се сгрешиле на законот треба да си понесат одговорност. Најодговорно ви тврдам дека ниту еден функционер од Демократската унија за интеграција ние нема никаква апсолутно врска со процесот вчера, завчера или било кој процес судски кој што се води во Република Македонија. По 6 месеци пратениците повторно ќе одлучуваат за мандатот на Никола Груевски. За да му се одземе статусот на пратеник е потребно двотретинско мнозинство, но без гласовите од независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ тоа не може да се случи.
Официјално протестна нота од Македонија за Унгарија нема. Неофицијално на вчерашната средба во македонското МНР со представник на унгарската амбасада било предочено дека Македонија ќе преземе мерки доколку официјална Будимпешта одобри азил за Груевски. Дел од европратениците сметаа дека е незамисливо Унгарија како членка на Унијата да одобри азил на поранешен премиер во бегство. Според неофицијални информации, на вчерашната средба со унгарскиот дипломатски представник во земјава, Македонското министерство за надворешни работи му укажало дека доколку Унгарија додели азил на бегалец од Никола Груевски, Македонија може да превземе мерки кон Унгарија. Исто така, министерот за надворешни работи Никола Димитров вчера според извори од министерството бил видно вознемирен поради бегството на Груевски. Унгарскиот дипломатски представник пак прашал дали останатите македонски институции навистина не знаеле каде се движел Груевски. Од МНР не ги коментираат овие информации. Велат се што имало од средбата на државниот секретар Виктор Димовски со унгарскиот амбасадор во земјава Ласло Дукс вчера кажале во соопштението во кое се потенцираше дека Македонија останува на принципите на правната држава и борбата против криминалот и корупцијата. Европската комисија инаку денеска не го коментира барањето за азил на поранешниот премиер Груевски во Унгарија, а вчера потсети дека владеењето на правото е темелен европски принцип. Владеењето на правото е темелен принцип на Европската унија за земите членки, исто како и за земите кандидати. Очекуваме сите страни да се однесуваат строго во согласност со релевантните правила. Од Европската народна партија велат дека чекаат да го видат ставот на Унгарија за барањето на азил на Груевски пред да коментираат, а европратеникот Кнут Флекенштајн порача дека е тешко замисливо унгарските власти да му доделат азил на поранешниот премиер во бегство. Затоа што Груевски може да биде сигурен дека ќе добие правично судење во Скопје, а второ, секогаш мисля дека Орбан не прифаќа баратели на азил во неговата земја. Известувачот за Македонија во Европарламентот Иво Вајгл вели дека треба да се почекаат официјалните изјави и реакции од страна на унгарските власти пред да се коментира барањето на азил. Темата на бегството на Никола Груевски во Унгарија се најде и во грчките медиуми, кои го следат случајот со поранешниот македонски премиер. Веста беше дел од сите централни изданија на грчките телевизии, а новинарите акцентот го ставија на информацијата дека Груевски избегал кај Орбан. Српската опозиција ја праша српската власт каква улога имала во бегството на поранешниот македонски премиер во Унгарија и дали е точно дека председателот Вучиќ незаконски и наредил на Безбедносно-информативната агенција тајно да го прифати Груевски и да го спроведе низ Србија. Бизнисменот Орце Камчев и уште четворица осомничени во предметот империја остануваат во притвор, одлучи доцна попладнето кривичниот совет. Жалбите на адвокатите се одбиени. Сите наведени барања во жалбите кои ги поднесува петемин осомничени во предметот наречен империја се одбиени од кривичниот совет на Скопскиот кривичен суд. Кривичниот совет кој го сочинуваат судиите Горан Бошевски, Ленка Давидко и Огнен Ставрев одлучуваше по предлог на одбраната на осомничените за укинување на мерката притвор, кој на Орце Камчев и на четворица други им беше изречена минатиот петок. Постапувајќи по жалби на одбраната, изјавени против решенија на судија на претходна постапка за прифаќање на предлогот на јавното обвинителство за гонење кривични дела поврзани и кои произлегуваат од незаконското следење на комуникациите за определување мерка притвор во случајот од обвинителството означен како империја. Советот одржа јавна седница со присуство на одбраната, по која ценејќи ги фактите и доказите во предлогот и во изјавените жалби донесе решение со кое ги одби жалбите и ги потврди решенијата на судијата на претходна постапка. Од кривичниот суд не сообщува други детали и не сомнено дека биле прифатени наводите на СЕО, кој пак инсистираше на мерка притвор за Камчев, за Ненад Јосифович, Цветан Панделески, Тодор Мирчевски и Зори Царсовска, и то по сите основи по кои се изрековава мерка. Во оваа фаза не се разговараше за гаранции во недвижности, дотолку повеќе што мојот штитеник во периодот кој е наведен 26 пати излегол и се вратил во државата. Ние бевме тие кои понудивме замрзнување на имот како форма на гаранција, бидејќи тој нема потреба да бега. Адвокатот Поповски во изјава за телевизија 24 потврда дека денеска, а по ангажманот со Ненад Јосифович ќе го застапува осомничениот Цветан Панделески. Пред само неколку дена, СЈО побара, а судот дозволи замрзнување на сметки на фирмите Орка Холдинг и Ексико, а беше донесено решение со кое времено се запира и одливот на парични средства од банкарските сметки на Ексико и Тимох Увоз Извоз.
Се ја обвини за оштетување на државниот буџет за 6,2 милиони евра и за испрани 10,9 милиони евра. Советот на јавни обвинители ја избра обвинителката Вилма Русковска за шеф на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Таа ја водеше истрагата за крвавиот четврток, но и за диво населје и предметите Змиско око и детонатор. На денешната седница на Советот на јавни обвинители беа избрани шефови на Скопското Вишо обвинителство, како и први луѓе на Гостиварското, Велешкото, Битолското и Вишото јавно обвинителство во Кавадарци. Буџетот за 2019 година утре оди кај пратениците. На усвојување владата го разгледа предлогот, пошто треба да се изјасни и парламентот. Буџетот за следната година тежи 3,7 милиарди евра. Проектирани се повисоки плати за лекарите и администрацијата. Јавниот долг е позициониран на 54,2% од бруто домашниот производ. По усвојување на владина седница, буџетот утре ќе биде доставен до собранието, а претениците ќе имаат можност месец и половина да дебатираат за парите што ќе се трошат следната година. Напишан на 500 страници, буџетот за 2019 е проектиран на раст од 3,2% на БДП, но според Министерството за финансии, растот ќе биде придвижен од личната потрошувачка, високиот извоз и растот на инвестициите. Новиот буџет предвидува државата да собере 3,4 милиарди евра. Ќе бидат потрошени 288 милиони повеќе, односно 3,7 милиарди евра. Но проектираниот јас меѓу приходите и расходите е за 8 милиони евра помал во однос на годинава. На приходната страна се пресметани парите што треба да ги донесе прогресивниот данок и реформата на пензискиот систем. На расходната страна пак се влезени повисоките плати на докторите за 10% од јануари и на целата администрација за 15% од септември. Дополнителни 35 милиони евра за социјална заштита, 418 милиони за капитални инвестиции. За НАТО инвестициите буџетот е зголемен на 130 милиони евра. Земјоделците до година конечно ќе ја добијат зелената нафта, а за компаниите ќе има 50 милиони евра за инвестиции и нови технологии. За бизнисот буџетот е развоен и добро концепиран. Тие не најдоа крупни забелешки, но побара од премиерот Заев следната година тој да има поголема храброст за економијата. Тедовски рече дека води дисциплинирана буџетска политика, што пак и придонесе за стабилизација на јавниот долг на среден рок. Но до година тој ќе се зголеми за нови 600 милиони евра и ќе стигне до 54,2% од БДП. Без постигнат договор, Велика Британија од следниот месец ќе се подготвува за Брекзит. Штрајкуваат синдикатите во јавниот сектор во Грција. Во продолжение останатите вести од светот. Синдикатот на вработените во јавниот сектор во Грција закажа 24-часовен штрајк во кој учествуваат лекарите и болничарите од државните болници, наставниците, воспитувачите и вработените во општините. Поголеми плати и пензии, укинување на воведениот данок на собственост, постепено враќање на 13-та и 14-та плата се дел од барањата на синдикатот. Собир во центарот на Атина закажа и синдикатот ПАМЕ, на Комунистичката партија на Грција. Нацрт договорот за излез од Европската унија не доведува значително поблиску до она за што гласаа британците кога одлучија да ја напуштат унијата, изјави британската премиерка Тереза Меј. Таа пред претениците рече дека договорот значи дека Британија повторно ќе преземе контрола над своите закони и граници, додека во исто време ги штити работните места, безбедност и интегритетот на Обединетото кралство. Таа ја предупреди владата дека ќе треба да се подготвува за Брекзит и без договор, доколку до 1 декември не биде постигната согласност со унијата. Рускиот опозиционер Алексеј Навални доби решение да ја напушти Русија за да присуствува на изрекувањето на пресудата на Европскиот суд за човекови права по тужбата поднесена против него. Според информациите, Навални сака утре да пристигне во Страсбург, кога судот треба да одлучи дали повеќекратните притворења од страна на руската полиција биле политички мотивирани или не. Тој вчера беше спречен од страна на руските гранични власти да ја напушти Москва поради неплатена парична казна. И тука е крајот на вестите. Ви благодарам за вниманието и за доверието.